Добар ден. My name is Armin. I work for UNDP. I'm very happy to be here back in Kumanovo today, as we are visiting the school where, with the generous funding from the Kingdom of Sweden and co-financing from the municipality of Kumanovo, in partnership with the municipality and the team of the mayor, we are implementing a project on reducing air pollution. What is important in my view for this project is that we are tackling both indoor and outdoor air pollution to ensure that children that spend long hours in the school every day, they have, you know, there are no negative health implications for children while they are at school. The second point that I would like to make is that the partnership with both our partners in this initiative, with Sweden and with Kumanovo, is exemplary, I would say. We have established the partnership years ago, and I think it works out very well for all of us, and most importantly for the citizens, for the people of this country. We have discussed with the mayor and with the ambassador possibilities for expanding, for continuing our cooperation. This is a work in progress, and I'm sure we will have more opportunities to see each other and to inform you about our new plans. Благодарам, фала многу. Добар ден, јас се викам Армен, јас сум претставник на УНДП, значи во државата. Драго ми е што повторно сум во Куманово, да го посетиме училиштето, а заедно со нашите партнери, со Шведската амбасада и со Куманово, бидејќи ова е проект финансиран од Шведската амбасада, но кофинансиран од општина Куманово. Заедно, значи, работиме, тимот на градоначалникот работи на имплементација, значи, на овој проект за намалување на загадувањето на воздухот. Јас веќе имав важни, зборувавме дека ова е многу важна задача, имаме, најважната задача е да се намали загадувањето на воздухот, но не само надвор, туку исто така и внатре, бидејќи децата кои што поминуваат долго време внатре во училиштите, во училиштето, исто така треба да дишат, нели, добар воздух за да се намалат здравствените ризици и во училиштето. А втората работа која што сакам да ја нагласам е дека со нашите два партнери, тоест Шведска и општина Куманово, ние всушност даваме пример за тоа како треба да се работи, за да се, нели, подобри соработката, за да имаме, значи, за добробит на сите, пред се за сите граѓани на оваа држава. Веќе дискутиравме и со градоначалникот и со амбасадорот дека има можности да се прошири и да се продолжи оваа соработка и во иднина. Ова е работа која што моментално работиме, меѓутоа ова исто така и можност да продолжи во иднината и ќе продолжи исто така соработката и во иднина.